Бог се јави, навистина се јави. Со овој христијански поздрав денеска православните верници во Прилепско и неговата околина го прославија еден од најголемите христијански празници, Богојавление или Водици. Одбележувањето започна со света литургија во сите храмови и пуштањето на гулабите како символи на Светиот Дух, кој се јавил додека Христос се крштевал во реката Јордан. Потоа традиционално следуваше фрлањето по Светиот Крст во Светените води. Оваа година најсреќен во Прилеп беше 23-годишниот Филип Стојановски. Четврт пат се фрлам, прв пат ми е оваа година, што го фајчам. И тоа, ни посакувам се најубаво на сите граѓани од православна вероисповед и да му го честитам празникот Богојавление Водици. И на Филип и на сите православни христијани да му го честитам празникот, да му посакам здравје, среќа, успех, радост, да се гледаме за убави работи со христијанската порака Бог се јави, на вистина се јави. Освен во Прилеп, Водици се одбележа и во помалите населени места во општина Прилеп, каде исто така жителите скокаа по Светиот Крст. И се фрлам по четврт пат, имам 20 години, прекрасно е чувството. Беше малку ладно. Се фрлам четврт пат, чувството е прекрасно, за прв пат го фајчам. Што очекувате оваа година? Среќа, здравје, љубов. Сум пресрејќа што фати во овој крст. Посакувам да сите здравје, среќа, љубов во нова 2016 година. Дали прв пат се фрлам по Светиот Крст? Да. Како чувството? Крстот се фрлаше и во 8 населени места во општина Кривогаштани. Се фрлам по трет пат. Не знам, бе, баво Бога. За здравје. Тие што се нема фрлам, ми попрачувам да пробат. Не е ништо лошо, за здравје. Господ на вакви денови не дозволува да се разболат. Во нашата општина моментално во 8 населени места се прават вакви адети, значи во скоп на овој празник. И на сите православни христијани ја користам оваа прилика да им го честитам овој празник, да им посакам многу здравје, многу среќа, многу успеси во оваа година. Во Прилеп по повод празникот беше промовирана и книгата Света Петка на авторот Наде Караджовска, која го пишува градењето на црквата Света Петка низ изминативе 7 години. Значи, напоредно се одвиваја и работите околу книга, што значи дека сите активности, сите донаторски конференции кои беа одржани во овај период, се внесени во таа книга. Целта била книгата да остане траен пишан документ за идните генерации, како се градеше црквата Света Петка.